Здраво, јас сум Петар Јошевски, волонтер од Црвениот крст и исто така сум во проектот Промовирање хумани вредности. Здраво, јас сум Ана Јовановска и сум мини ментор во проектот ПХВ, односно Промоција на хуманитарни вредности. Исто така сум волонтер во Клубот на млади, односно Црвен крст. Денеска ние сме овдека со повод праваме лимонада хуманитарно, каде што сите средства кои ќе бидат собрани ќе се дадат, односно ќе бидат донирани на Центарот за лица со церебрална парализа во Прилеп. Нашиот проект се заснова на целосно собирање донации за подобрување на инфраструктурата и исто така овозможување на подобри услови на децата кои таму одат. Голема благодарност до Кафе Дома кој што ни ја донираше лимонадата и Прилеп што ни го овозможи просторов. Исто така голема благодарност до сите што донираа, што купија лимонада или што едноставно се заинтересираа за нашиот проект. Најчесто проектот Промовирање хумани вредности организира повеќе проекти, односно повеќе активности во рамките на овој проект. Најчесто се организираа театарски претстави и стендап шоу, исто така хуманитарни концерти и забави. Ова мислам дека веќе има повеќе години се одржува во Прилеп. Ова да биде апел за, односно повикување за нови волонтери, за децата кои што се заинтересирани во Клубот на млади можат да се пријават на Инстаграм страната, има линк во био. ПХВ се случува секоја година рутински, односно трае еден месец од април до средината на мај.